Благодарам. Благодарам, председателе. Повелете. Колега Митре Велјановски, веќе вообичаено стана, за жал за вас, да зборувате се за нешто друго, за некоја тема со која што мислите дека ќе ја подигнете вашата популярност, отколку за законот кој што е на дневен ред. Јас би рекла дека ова денеска, овие измени денес се одлично законско решение. Барем од вас да слушнавме еден збор дека овие се добри измени на законското решение. Вашиот говор денес изнесовте многу тешки обвиненија. Денешниот говор ви беше полн со омраза и обвиненија и се надевам дека после оваа седница ќе се преслушате сами од себе си и барем во себе си ќе се покаете за тоа што го изговоривте. Изнесовте тешки обвиненија. Го обвинувате Министерството за пожарите кои што се случија во манастирите во Република Македонија. Почитуван Митре Велјановски, ваков пожар со кој изгоре манастирот Трескавец, на истиот манастир му се случи во 1993 година. Кого го обвинувате за тој пожар? Меѓутоа, манастирот, благодарение на граѓаните, беше возобновен. Ќе биде возобновен и сега. И бидејќи велите, сакате да дебатирате со аргументи, а сметам дека поголеми аргументи од секаде во културата што се случува на секаде околу нас, во целата држава, значи кај да појдите, ќе видите дека културата има достигнувања. Нема. Сметам дека она што ќе го видат вашите очи е најверодостојно. Меѓутоа, еве, и јас ќе зборувам со аргументи. Според годишната програма на Министерството за култура, посветено достојно внимание подеднакво и на христијанските и муслиманските споменици во културата. 45 проекти се однесува на специфични области од сакралното наследство и тоа во делот на архитектурата, преско живописот, иконостасите и иконите. Како позначајни ќе ви ги извојам темелната реконструкција на источниот конат од манастирот Свети Архангел Михаил во Варош во Прилеп, кровниот покрив од црквата Свети Никола исто во Варош во Прилеп, нартекс на црквата Свети Ѓорги Победоносец, село Младо Нагоричане, општина Старо Нагоричане, фасада на црквата Свети Илија во Стар Дојран. Исто така со заштитни мерки беа опфатени шарена џамија Детово, старо мендресе во составот на сад џамијата во Гостивар, црквата Свети Ѓорги во село Курбиново, плаошник кој што вие секојдневно можете да го видите бидејќи сте од Охрид, Свети Никола во село Пласница Кичевско, и уште многу, многу други. На оваа тема може со сати и сати да зборуваме. И уште еднаш ќе ви повторам. Оваа влада е првата која што најде слух и смогна сили да го изгради пратот до манастирот Трескавец. Манастирот со кој што се препознаваат сите македонци во нашата држава. А во оваа 2014 година ќе биде изграден и патот до манастирот до Серо Зрзе. Ви благодарам.